Според информациите од Општина Струмица, годинашното издање на Струмичкиот карневал ќе се одржи од 18 до 25 февруари, а започнува со детскиот маскен бал на 18 февруари. На 19 февруари ќе бидат објавени резултатите од конкурсот за најдобри остварувања на тема Карневал, изложба на фотографии од Карневалот 2014 и традиционалниот концерт под маски на Музичкото училиште Боро Џони. Свеченото отварање ќе се одржи на 20 февруари со традиционалниот маскен бал, на кој ќе бидат избрани принцот и принцезата на карневалот, а на 21 е главната интернационална карневалска вечер. Карневалските празнувања продолжуваат со детскиот карневал на Прочка на 22 февруари. На 23 е Чист понеделник, кога традиционално се вари бел грав, а истиот ден ќе бидат објавени и резултатите за најуспешните маски од интернационалната карневалска вечер и отворена изложбата, доделени наградите од наградениот конкурс за карикатури и афоризми на тема карневал, традиционалното карневалско корзо и доделувањето на наградите на најдобрите карневалски маски ќе се одржи на 24 февруари и карневалските празнувања завршуваат на 25 февруари со одбележувањето на тримерските обичаи. Според Александар Цицимов, претседател на Организациониот одбор, и годинава има голем интерес на странските групи за учество на Струмичкиот карневал. Иако пријавувањето сѐ уште трае, своето учество го потврдија групи од Турција, Хрватска, Србија, Црна Гора и Бугарија, а се вршат и резервации во хотелските капацитети. Струмичкиот карневал има вековна традиција, а годинава одбележува 25 години од обновената организирана форма на неговото одржување. Јас слушам.